Здраво на сите кои што гледаат и го слушаат новиот хапчец. Денеска имам, можам да ви го представам Јаков Поповски. Доста да речам актуелно име во Струшкиот регион, бидејќи еден од основачите и арт директор на филмскиот фестивал Drim Short, кој што се одржува веќе неколку години. Во последните години е па и доста познати во организирање како концепт девелопмент и сценарист на Струшките вечери на поезијата. Меѓу другото, има започнато студии на ФИОФА во Охрид, моментално ги завршува постдипломските студии на ФДУ на одсек сценарио. Сценарист е на повеќе филмови, 6 краткометражни и еден долгометражен филм, но треба да се спомене дека неговото сценарио за краткометражниот филм «Мост» има добиено награди на работилница за развој на сценарио. Јаков, добре ни дојде во Хапчец. Сега, како што вака те представив, ако може сега, малце повеќе пообширно да ни кажеш за тебе, што работиш, нели конкретно, години во искуство, и да некако да се надоврзеш нова за Drim Short, за Струшките вечери, за кои ти се актуелни проекти, па натаму нели ќе разврзуваме со останати прашања. Повели. Фала на поканата, на вниманието. Јас, како што кажа, сум млад во наводници сценарист, да речеме, студирав на ФИОФА во Охрид, на чешкиот департмент издаток од ФАМО, Прашката академија. Сега моментално ги довршувам магистерските студии по сценарио на ФДУ во Скопје. Како искуство од областта на сценарио и моите почетоци се некаде 2015-та, кога се запишав на академијата во Охрид. Мотивот за тоа беше некако од секогаш ме влечеше пишувањето, иако прва струка ми е електроинженер, завршив и електро, меѓутоа секогаш ме влечеше пишувањето и се создаде можност во Охрид да можам да упишам мастер студии, па искористив можноста. Зошто сценариот? Затоа што сакам филмови од секогаш, но ги поврзав со таа, да речам, некаква дарба или слобода што имам во пишувањето, и мислам дека еден од најважните сегменти од филмската продукција, без разлика што е невидливо позадина, но мислам дека тука започнува целата таа филмска магија. Како што спомнавте, работам заедно со тројца мои колеги и филмаджи и стружани. Веќе шеста година го организираме фестивалот на краток филм Drim Short. Можам да кажам дека кога почнавме бевме првиот фестивал кој исклучиво ја третира кратката филмска форма. Намерата ни беше да можеме преку краткиот филм да ја промовираме најпрво македонската кинематографија, односно младите филмски автори, затоа што сите започнуваат со краток филм, а надежите ни се и мислам дека добро се движиме во добра насока да Струга стане некакво мало филмско јадро за регионот, затоа што ќе се надоврзам и на тоа дека работам и на Струшките вечери, мислам дека е град на културата и тие настани се символи на градот. Тргнавме тоа, нели таа некоја љубов и пасија спрема пишување сценарио. Конкретно, едно е, нели, додека се студира, се учи, нели, како треба да се напише сценарио, што се треба, нели, да содржи едно добро сценарио, но од каде најчесто црпиш инспирација за пишување? Дали е тоа нешто што е твое лично, да речеме, како некој мотив, или пак е можеби тимска работа со режисерот, со продуцентот, искуства на луѓе, како од една таква, да речам, па, чисто твојата процедура на пишување? Так, во секој случај, било која приказна мора да биде инспирирана, дали
од моје лично искуство или од искуство на познаници или од од добиена информација, прочитан текст, вести и така натака. За ново секој случај, без разлика што инспирацијата е влечи ме од надвор, од надворешни влијанија, сепак за да јас земам ја обработам таа приказна или таа таа некоја случка во сценарио мора да резонира некако со моите собствени идеи, со моите собствени размислувања и филозофии и така натака, затоа што само така може да да го дадеме онај импут личен кој е најважен во во секое дело. Иако сценариото само по себе не представува уметничко дело, но е зачеток на, на уметничко дело, сака да раскаже приказна, да испрати порака, па мора некако ние да ја чувствуваме таа порака, која со надеж дека филм, сценариото ќе се реализира и некој ќе ја види таа порака. Така да, во секој случај, мора да, да имам личен интерес за било која случка. Моите сценарија, не сакам никогаш да звучам претенциозно, ама сакам да да се тешки, ево да кажам во наводници, езотерични, психолошки, не акциони, тоа ми е некој на некој начин она стилот кон кој сакам да да се стремам, да. Од идеја до реализација, колку отприлика време е потребно да се напише еден краткометражен филм? Дали има некаква рамка за тоа? Па, мислам дека нема воопшто. Напротив, имам искуства со многу брзо напишано кратко сценарио од идеја до до прв или втор драфт кој кој сме го апрецирале или бил веќе реализиран. А од друга страна имам искуство каде што кратко сценарио се работеше, се развиваше, се менуваше, се препишуваше 4 години. Скоро така да не постои некоја равенка. Мислам дека секогаш е важно да знаеме приказната која ќе ја преточиме во сценарио, за да можеме да да ја раскажеме. Нормално, ако не ја знаеме приказната, би имале блокади, а понатака решенијата во сценариот доаѓаат многу лесно со неколку итерации на препишување. Така. Тоа ме доведува и мислам малце ми се поврза и со следното прашање, колку и нели дали таа некоја да речеме финална верзија што е од сценариото, нели ти како сценарист на крајот, дали самиот режисер и продуцент имаат некакво дополнително нели влијание? Исто така зависи од начинот на кој е пишувано, односно развивано сценариото. Искуството со Лидија Мојсовска, која колешка и режисер, со која работиме и во Струга на различни проекти, меѓутоа и професионално, беше да го започнеме заедно развојот на сценариото. И влијанието нејзино беше целосно, беше тука во текот на пишувањето и во сите драфтови. Од друга страна, работев со Сандра Георгиева, исто така на кратко сценарио. Приказната ја добив веќе развиена како тритмент, но Сандра, од друга страна, ми даде мене слобода јас да го развивам, затоа што не се допаѓале до тогашните верзии или не била целосно задоволна, па ми даде слобода јас да пробам да го развивам во целосно сценарио. И нормално на многу состаноци ги добивав забелешките, ги коригирав и така дојдовме до финален продукт. А во секој случај според постојат и договори, нели, продуцент, сценарист, продукција и сценарист, колку проценти може да се менува сценариото. Мислам дека е 30% ако не се лажам, но мора да остане јадрото на приказната. А начинот на кој е подобар начин, мислам дека и двата си имаат своји предности, но заедничкото развивање на сценариото
заедно со режисерот, освен ако режисерот и самиот не е сценарист, на некој начин го прави по-авторско, по-близко сценариото до режисерот и веќе во самата фаза на реализација не би застранил многу дури и стилски од самото сценарио, затоа што самиот режисер влијаел и на атмосферата и стилот на кој е пишувано сценариот. Така. Дали секогаш добро сценарио е предуслов за добар филм? И зошто е тоа така, зависност или на одговорот? Па, ова прашање го разработува во магистерскиот труд и имам моје мислење дека добро сценарио значи добар филм. Не секогаш, во никој случај 100%, меѓутоа добро напишано сценарио со кое добро ја раскажало приказната, иницијалната приказна, мислам дека многу ја олеснува работата во реализација, во постпродукција, затоа што приказната ги има своите основи и не може да застраниме многу, односно да ја промашиме поентата и приказната. Од друга страна, добри филмо, има многу добри филмови со не толку добри сценарија, од оноа што сум можел да прочитам на и што може да се најде на интернет од веќе реализирани филмови, но мислам дека тоа е многу помал процент и мислам дека секогаш лошо сценарио представува проблем понатака за самиот крајен продукт. Точно. Супер. Еве вака да издвоиме неколку минути за проектите кои што ги имаш работено, кои што си ги нели си ги сметаш како едни од твоите најголеми остварувања и предизвиците со кои што си се соочил на тие проекти. Зборуваме за реализирани, така? Па реализирани или некои тековни што се сега? Па се од реализирани, нормално би ги спомнал двата кои се професионални според нашите македонски услови во филмот. Првиот е еден тон сладолет со Сандра Георгиева, кој го чекам, мислам, ја чекам премиерата. Да, постпродукција. Вториот е Само ѓаволот се плаши од вода на Лидија Мојсовска. Исто така во постпродукција, веќе е готов. Тие се двата кои веќе официјално филмови. Од друго што би можел да извадам како проект или како работа... Можеме да се подоврзаме тука и за Drim Short, пошто сепак организирање на фестивал не е мала работа, како и тежината која паѓа за организирање на струшките вечери на поезијата. Па да. Тоа, мислам, тоа е поврзано е со филм, ама не е филм. Покрај овие проекти професионални работиме и во собствена продукција доста филмови. Најчесто социјално ангажирани, затоа што самото општество и место на живење не тера да размислуваме во таа насока. И тука може би застранувам од она моја замисла за филмот, како сакам мој филм да изгледа. Па имаме 3 или 4 кратки филмови, неколку документарци, се е тоа соработка со Лидија Мојсовска и уште двајца колеги стружани. Моментално со Лидија работиме на уште едно кратко сценарио, кое се надеваме дека ќе биде готово за аплицирање во наследниот конкурс. А лично моментално работам на долгометражно сценарио во германска продукција. Со работката започнам многу филмски, бев на работилница организирана од Манаки, во тек на фестивалот Манаки. Работилницата беше за развој на идеи, не за пишување долгометражни сценарија, него развој на идеи. Со мојата идеја го привлеков вниманието на менторот Пиер Ходсон, познат европски и светски
скрипт доктор и сценарист, ме поврза со со режисер кој би бил заинтересиран за една таква малку архаична приказна за за денешно време. И од тука почна соработката, па веќе сме во во фаза на развој на сценариото со продукција која стои зад нас од Берлин. Од друга страна, близко до филм, а не сценарио, можам да го, морам да го споменам фестивалот на краток филм Drim Short, затоа што е навистина предизвик да се организира било каков културен настан во денешно време, а посебно во Струга. Не дека се жалиме, туку само констатирам реалноста дека немаме соодветна инфраструктура или не може да се одржува таа инфраструктура, и од тука мораме самите да измислуваме простори за проекции, односно за одржување на самиот фестивал. Започна во 2017 со поддршка на Министерството за култура како дел од новиот културен бран, а понатака фестивалот го развивавме, сега веќе интернационален фестивал, компетитивен, со со програма во 4 категории и многу како да кажам, не важни гости, него имиња кои значат за нас со своето присуство на фестивалот и во Струга, и од тука црпиме и надеж и енергија за за да го развиваме и понатака, а се надеваме дека тоа би повлекло, нели, јајцето или кокошката што е прва, ако имаме квалитетен настан и фестивал, и инфраструктурата би била неопходна во во тој случај да се да се подобри за за тие услови. Истовремено веќе 3 години, четвртата сега би требало да се случи, работам на на концептот, развојот на концептот и сценариото на на Струшки вечери. Како стружанец, драго ми е што моменталниот директор даде шанса на Струшки луѓе да да бидат вклучени и во техничкиот дел, но и во креативниот дел, во во подготвувањето на на фестивалот. За мене и за за многу стружани тоа е веројатно најважниот настан во годината, колку да е поезијата далечна во денешно време, сепак тоа е еден централен настан и можноста да да работам и да дадам некој печат во долгогодишното постоење ми значи многу, па се надевам дека и оваа година ќе имаме успешно издание. Прво ви посакувам успеси на секое ниво, кое што, нели, и со Drim Short, и на своите проекти што работиш, и со Струшките вечери, поезијата. Пред да, нели, да заокружиме со Хапчец, пошто спомна, ова не го знаев како факт, дека веќе работиш на долгометражно сценарио со германска продукција. Ако може, малце, ете некоја компарација, што значи работење на македонски пазар, а што значи работење на на странски пазар. Чисто некој таков осврт во однос на, нели, соработка, на комуникација, како оди сето тоа. Па вака се, македонската, македонското искуство досега ми е позитивно. Во од аспект на тоа што не се многу два филмови, но начинот на кој досега соработувавме и со режисерите и со продуцентите, беше професионален. Нема да зборувам за за лукративниот дел и финансиите, бидејќи никогаш не зависи од самите продуценти. Нашите услови се тие и ова го правиме на почеток секогаш од од љубов и и некоја детска желба за за пат кон звездите. И морам да кажам дека сум задоволен од од начинот на соработка, но можам да согледам разликата во однос на на овој пат кој сега почнав да го одам со странска продукција. Во во нивните принципи на работа никогаш не се почнува, не почнуваат соработа додека
не ги дефинираме и правно, и финансиски, и понатака сите аспекти. Мојата, како млад и неискусен и желен за работа, инсистирав тоа да се случува побрзо и по... веќе да имаме и, не знам, и завршено и со сценарио, па и да се продуцира филмот. Меѓутоа, нивните принципи на работа се тие и уште од првиот момент ми посочија дека да знаеш дека овој процес е долг и дека додека се реализира филмот би поминале 5-6 години. Знам многу колеги во Македонија, поискусни и поуспешни режисери, сценаристи, кои ми го кажувале истото искуство, веројатно, но овде се запазени сите тие принципи на работа и професионалност, без разлика на другиот момент на дружба и желба за работа и желба филмот што побрзо да се реализира, сепак мора се да оди чекор по чекор. Тоа е моето искуство за сега и не дека е лошо, ама сакам да се убрза работата, за да, мислам, сакам. Се надевам дека ќе биде што поскоро. Супер, Јаков, ова се баш и, мислам, интересен инсайт што би рекла, бидејќи кај нас, да, колку што знаем и понекогаш не или не зависиме од средства, па гледаме што побрзо да ги завршиме проектите за можеме да не се нафатиме и да работиме на другим. Наследен да. Проект. Па да, сепак германци се, иако е стереотип, сепак работа доста прецизно и искуството... Дали тоа може би па предуслов за по успешност, по лесен процес на работа? Или... А како што кажав, да, сценариото и во разговор со ко-сценаристот, искусен и 60 годишен сценарист со многу пат зад себе, секогаш го посочува тоа дека ако изградиме добро сценарио, ако сега се вложиме максимално, филмот многу лесно ќе се реализира. И тоа се надоврзува на претходното прашање дали добро сценарио значи добар филм. Значи од искуство од ковеќе колеги, не од училиште или од академија, повторува истиот момент дека мора да се обрати внимание на сценариото и да не биде земено здраво за готово како во процесот на продукција, туку едноставно од тука започнува понатака леснотијата и квалитетот на крајниот продукт филма. Така, така. Како за крај, порака за некој што може би сака сега за прв пат, нели, да влезе во светот на сценарио, без разлика дали станува збор за краткометражен филм или ете за некаков концепт, дали за видеоспотови, реклами или така натаму, чисто tips and tricks, нели, како да се олесни процесот, дали треба да се посетува настава, дали треба да се читаат книги, да се гледаат филмови, но чисто така осврт. Па во секој случај се од ова наведено тоа е корисно да се помине како некаков претходен пат. Како некоја звездена професија или некоја финансиски издржана професија, не можам да ги повикам на било кој друг да се вклучи во ова, но потребата и желбата за пишување сценарија веројатно доаѓа од љубовта кон филмот, истовремено кон пишаниот збор и едноставно желбата да докажам, да покажам на светот нешто, да испратам порака преку визуелно дело, кој денес е доста актуелно и приемчиво многу повеќе од книгата. Така да мислам дека било кој млад, па и постар, човек треба тоа да го осети, дека па сака сценарио да пишува, затоа што навистина не постои звезда сценарист. Си се тоа во позадина. Но веројатно најважната алка за почеток на една продукција. Како сценарист кој поминал и академија и неколку работилници, а сега и
во рамки на фестивалот и држиме работилници за млади, мислам дека сите тие работилници помагаат да се увиди таа што е сценариото всушност во фазата на продукција и секој би можел тука на тие работилници да пронајде во себе желба да продолжи да работи тоа. Супер. Јаков, ти благодарам од си срце што ни беше наш гостин. Ти посакувам многу успеси понатамошни и со краткометражните и со долгометражните филмови и генерално се што, нели, како сценарист работиш и ќе работиш понатаму. Па останува, нели, на некоја премиера да се видиме по позадина, да си направиме муабет за, ете, сценариото, како е таа важната алка за да еден филм биде, нели, добар и квалитетен. Так, фала ви на поканата, на вниманието. Интересен концепт за промоција на филмот воопшто, не само на млади или стари автори, да не потенцирам стопати тоа, па се надевам ќе ни бидете гости на Drim Short летово. Ти благодарам и на тебе и благодарам на сите што не гледаат и не слушаат. Чао, чао. Чао.